Од 1 јануари на сила стапи новиот закон за нефер трговски практики, кој има за цел да го заштити животниот стандард на граѓаните. Ќе го намали форсирањето на странските на штета на домашните производи, а истовремено ќе стави ред во односите на производителите и добавувачите со трговците. Со овој закон очекуваме во иднина да се направи навистина едно регулирање на односот помеѓу добавувачите и трговците на мало и големо, така да она што значи трошоци, работи трошоци се ограничени на 10% во текот на годината. Сето тоа ќе создаде еден ред во целата таа работа, каде што претходно работите биле големи и до 35-40% и очекувам дека на еден подолг рок имаме стабилизирање на цените на производите, односно тоа ќе биде во интерес на крајните купувачи, односно граѓаните на Република Македонија. Опфатени се 2546 производи по тарифен број, а се утврдени претходно 26 нефер трговски практики кои не треба да се практикуваат и тоа ќе биде строја контрола, иначе комисијата ќе работи, ќе може да влезе во фирмите, да и проверува договорите по дојава. Дали законот за нефер трговски практики се применува, главен контролор ќе биде Комисијата за заштита од конкуренција. Таа ќе може да поведе прекршочна постапка доколку се прекрши било која одредба. Оттаму за македонската телевизија велат дека досега немаат добиено ниту пријави, ниту барање за поведување прекршочна постапка. Досега комисијата нема добиено пријави, односно нема ниту барања за поведување прекршочна постапка, ниту пак има добиено информации по кои би постапувала по службена дејност по основ на прекршување на законот за нефер трговски практики. Согласно со надлежностите утврдени во законот, комисијата може да побара податоци и документација од добавувачите и купувачите, за да утврди дали има прекршување на одредбите од законот. Исто така, комисијата, доколку е неопходно, може да прибави и податоци на самото место во предпријатијата, кај добавувачите, односно снабдувачите, во врска со договорите кои ги имаат склучено, а со цел нивна анализа и утврдување дали е сторено прекршување на одредбите од законот за нефер трговски практики. Со законот за нефер трговски практики, до 10% ќе се ограничат на доместоците за складирање, реклама, маркетинг и персонал. И покрај високите казни што ги предвидува законот, граѓаните децидни дека истиот ќе вроди со плод. Кај нас што се почитува? Ништо не се почитува, а нема ни тоа сигурно. Убеден сум во тоа, влезете во самопослугава, па ќе видите. Цените вчера едни, денес други, утре трети. Така да мислам дека се е падијала што се превзема, иако има некои мерки да се реши нешто, сепак у пракса ништо не се решава. Ниеден трговец, ако нема интерес, тој нема што, се поиќе и поиќе ќе има поскупување и они како сакаат, а не тоа е лага дека трговец ќе намали цена, тоа ни било нити ништо. Ако биде малце построг, дека ќе се почитува. Казните се до 20.000 евра. Што повеќе, тоа подобро. Во зависност од прекршоците ќе се движат и казните. Глоба за најтежок прекршок ќе се движи и до 20.000 евра за голем трговец, додека од 350 до 500 евра за одговорното лице. За помалите прекршоци, глобата ќе зависи од тоа дали сторителот е правно или физичко лице.